и на представниците на медиумите и на ваш почитувани поранешни пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, луѓе кои вградивте дел од својот живот во темелите на Република Македонија. Одлучивме денес, кој практично нели денешен ден ни е ден или празник на демократијата, да го одбележиме со еден ваков настан, да побараме и добивме за наша особена чест и задоволство поддршка од луѓето кои не само што има свој удел и учество во сите активности на ВМРО-ДПМНЕ при изградбата на партијата, они се дел од луѓето кои ги градеа и доктрините и идеологијата на нашата партија. На тој начин ние се чувствуваме посигурни дека чекориме на прав пат и дека ги застапуваме вистинските вредности и принципи на ВМРО како организација и на македонските интереси за изграба на нашата држава. За почеток не е испланирано. Почитуваните присутни да ја подпишат декларацијата за демократизација и модернизација на ВМРО-ДПМНЕ, со што декларативно застануваат зад незините принципи, кои се водилка како понатаму ќе се развие и ќе се развиват и нината на нашата партија. Тие се принципите кои досега се познати за јавноста, тоа е принципот на слобода и говор и мисла, принцип на равноправност, принципот за непосреден избор, принцип на тајност на одлучувањето, принцип на неспоивост на функциите, принцип на индивидуална одговорност, принцип на личен интегритет и квалитет и принцип на внатрепартиска солидарност. Ве молам да пристапите за може да регистрираат камерите, па ќе имаме изјава од присутните. Ќе се осврнам само на државниот интерес. По мене, државен интерес на Република Македонија е ВМРО-ДПМНЕ да се реформира во една модерна демократска партија, а не да биде како што е во моментот султан партија. Државен интерес е на Република Македонија ВМРО да биде јако, а не расцепкано и да се врати на старите победнички патеки која победуваше. Државен интерес на Република Македонија ВМРО да го врати курсот кој што го имаше уште 90-та година кога се формира партијата, односно цврсто да гази по патека на евроатланските интеграции и да гради добри односи со нашите вистински пријатели. Бараме нашето ВМРО-ДПМНЕ да биде демократска партија, она што го има во незиниот наслов. Бараме правото на говор да биде слободно и пред се да биде слободно правото на критика. Во ВМРО-ДПМНЕ замре критиката. Со замрувањето на критиката, кон се она што не е добро, замре и демократијата, замре и слободата, меѓутоа за жал, замре и напредокот на ВМРО-ДПМНЕ и на државата Република Македонија. Очекуваме од овие млади луѓе кои што се огласија да побараат реформи во рамките на самата партија, без желба да и наштетат на партијата, како што впрочем и сите ние што седиме тука, тоа го сакаме, да добие поширок размер и да ВМРО-ДПМНЕ се врати на незините вистински демохристијански цели и димензии и да и понатаму стане водечка сила, бидејќи светите четири букви ВМРО-ДПМНЕ стои македонскиот народ, стојат македонските граѓани и стои просперитетот на државата Република.